Во просек стотина лица неделно се јавуваат само кај еден матичен лекар во Тетово за да прашаат дали можат бесплатно да се вакцинираат против сезонски грип. Интересот е тројно зголемен во однос на минатата година, но поради пандемијата бројот на термините е намален. Координаторот на матичните лекари од Тетово, доктор Светлана Трифуновска, вели дека едвај успеваат да закажат, бидејќи термините се пополнуваат за неколку минути. Значи, од една страна имате огромен список на пациенти, од друга страна, заради заштита од ковид се намалија термините. Имате 10 до 15 термина на дневна основа, со тоа што сега профункционираат два тима, едниот ви е во здравствен дом, другиот ви е во Монопол, така да колку може да има на дневно ниво? Повише од 30 нема никогаш. Секундарно исчезнуваат термините. Може да замислите колку многу матични има, колку многу пациенти се ставени на тој список за имунизација за сезонски грип. Доктор Трифуновска вели дека матичните лекари се преоптоварени со работа во време на пандемија. Тие одговараат на секој телефонски повик, но прашањата за имунизација им одземаат време на пациентите со ковид. Некој чека вистинска помош, му расте температурата, има проблеми со дишење, значи имаме 100 телефона, 100 пораки во секунда ни стигнуваат. Така да не можете вие да направите триажа. Вие не знаете дали ви се јавува пациентот во моментот да ве праша за имунизација, ни пак ги имате на памет сите телефони да ги знаете од вашите пациенти. Од здравствениот дом во Тетово информираат дека во првата пратка пристигнале околу 700 бесплатни вакцини против сезонски грип, а се очекува да пристигнат уште. И во Центарот за јавно здравје Тетово се чекаат комерцијалните вакцини, со што би требало да се задоволи побарувачката, велат надлежните.